Очекуваме синдикатите да не го потпишат, да не ги потпишат анексите на колективен договор додека не се покачи платата за сите вработени и очекуваме ако не се исполнат нашите барања дека ќе се организираат, ќе организираат они генерален штрајк на вработените во административните службеници. Кога треба да го потпишете колективниот договор? Не знам. Во преговори сме, стварно не знам. И не знам што да правиме после, отеко не го подпишеме до 2 јануари, кој ни нас гарантира утре дека ќе добијат луѓето покачување. Кој е тој некој фактор за сигурно? Еве, ставете се во моја положба. А ако не го ние подпишеме, што ќе речат после докторите и сестрите и сродниот персонал на НИФ, ако не го подпишеме?